Полициски службеници од полициското одделение во кичевското село Зајас на 28 јули во 3 часот го лишиле од слобода 46-годишниот Б.У. од кичевското село Бачишта на привремена работа во Австрија, кој на семејна веселба пукал со пиштол и при тоа повредил три лица. Б.У. на семејната веселба во истото село неовластено испукал повеќе куршуми од пиштолот Смит и Венсон, сопственост на неговиот татко, 64-годишниот Р.У. од истото село, кој го поседувал со дозвола. При тоа, 33-годишниот Е.Е. и 57-годишниот М.Р. и една малолетничка, сите од селото Бачишта, кои биле на веселбата, се здобиле со повреди и биле пренесени во итната медицинска помош во Кичево, каде им биле констатирани тешки телесни повреди, се вели меѓу другото во денешното соопштение од Министерството за внатрешни работи. Оттаму додаваат дека од Р.У. бил одземен пиштолот и 300 крушуми, кои ги поседувал со дозвола. По целосно документирање на настанот, полициската станица Кичево ќе поднесе соодветни пријави.